Во сабота во Тетово се одржаа завршните натпревари од турнирот во одбојка, чии организатори беа Секторот за внатрешни работи Тетово и ОПСЕ во соработка со Тетовската локална самоуправа. Првото место го освои екипата од Средното медицинско училиште, втора беше екипата од Тетовската гимназија, додека на трето место се пласираа учениците од Земјоделското училиште Моша Пијаде. За најуспешните беа доделени награди и признанија што ги обезбедија организаторите на оваа спортска приредба. Ова е дел од проектите Навивај спортски без навреди и насилство и Безбедни училишта, хармонични средини, кои и годинава ги реализира Одсекот за превенција во СВР Тетово и ОПСЕ. На четирите најдобро пласирани екипи пехарите и другите награди им ги врачија началникот на СВР Тетово Фаредин Зенуни, претставници на Тетовската локална самоуправа и ОПСЕ Ахмет Ќазими и Еркан Челик и началникот на Одделението за полиција во СВР Тетово Сашо Трајчевски. Ваков турнир се одржа и во Гостивар, на кој настапија четири екипи од тамошните средни училишта, а првото место и припадна на екипата од Средното економско училиште.